Pred sami otkrenja kalendarska da godina opština Zrnovci započne su realizacija na ušte jedan značajen komunalen projekt od neposreden interes za građanito od opštinata. Imeno soglasno opštinska da programa za godinava se pristapi kon izgradba na fekalna kanalizacija vo selo Morodvis, projekt za koji nekoliko godini pored vo svojite Baranja ko posočuva žitelite nova naseljeno mesto. Opština Zrnovci s ovoj projekt apliciraše do Ministerstvoto za transport i vrski isti od godobi za realizacija. Imeno so projektot izgradba na fekalna kanalizacija, ke se pristapi kon izgradba na mreža vo koja ki bidat opfatени атмосферските води и фекалните води од населбата во Мородвис. Истите ки бидат канализирани кон реката каде што ке се наоѓа и така наречениот предтретман на водите, односно таложници, со што водата ке биде од втора категорија. Фекалната канализација ќе се протега во должина од 3700 метри. Целиот проект е во вредност од 8,9 милиони денари. Изведувач на градежните работи е компанијата Изгред Инженеринг од Венес. Општина Зрновци паралелно со овие активности започна и со реализацијата на проектот паркови и плоштади во населените места Мородвис и Видовиште. Се работи на изградбата на два моста на Морошка река, со што и пристапот на жителите до нивите во Морошкото поле ќе биде подостапен со возила.